Титовци викендов уживаа во кореографско музички перформанс од хорски оперски номери. Концертот го одржа градскиот мешан хор Вардар од Скопје под диригентска палка на Јасмина Ѓорѓевска. Учествуваа и солисти од македонската опера и балет, како и хорот при Сдруженијето за култура Илјо Антески Смокот Тетово. Оперско сценски кореографски перформанс, значи од оперски номери, најпознати оперски хорски парчиња, кои пропратени со кореографија и сценографија и балетски точки ќе ја направат атмосферата да биде повозбудлива и понесекојдневна, значи за овој настан. Време траењето за подготовка на овој концерт беше околу 4,5 до 5 месеци. Многу напорни беа пробите затоа што аматерски Вардар хорот и мораше да се спремат овие композиции на памет, значи на три различни јазици, на македонски, на француски и на италијански. Идејата на концертот е да се понуди нешто поразлично, хорското пеење да се приближи на граѓаните од внатрешноста на земјата, а Тетово е одбран како град со богата хорска традиција. Желбата беше да се направи нешто малку поинаку од тоа до сега што сме го правили за годишни концерти и да се направи програма со оперски хорови, посебно затоа што во другите градови надвор од Македонија, мислам надвор од Скопје, операта малце поретко гостува на времето, бидејќи јас сум член на оперскиот хор, таму сум вработен. Одевме редовно, дававме представи. Е сега да пополниме таа празнина, ние решиме да правиме ваков концерт. Малце и да ја заинтригираме, да ја заинтересираме публиката за оперскиве хорови. Градскиот мешан хор Вардар од Скопје вакви концерти организира два пати во годината. Функционираат од 2000-та година, а од 2002-та редовно одржуваат целовечерни настапи.